Даночното одделение во локалната самоуправа на Кочани успешно ја завршува фискалната 2015 година во поглед на реализацијата на наплатата на данокот на имот, но само кај граѓаните, а не и од фирмите. Од физичките лица наплатени се близу 190.000 евра, со што е постигнато надфрлање од над 7%, додека од правните лица во буџетската сметка се слеале повеќе од 44.000 евра, што е помалку за 20% од очекувањата. На пресконференција што ја организираше секторот за финансии, беше речено дека постои задоволство во однос на финансиската дисциплина кај граѓаните. Во 2015 година, по основ на данок на имот, генерирани се вкупно 214 решенија за данок на имот на правни лица, со вкупен облог од 3 407 518 денари, а реализација до 31.12.2015 е 2 733 997 денари, што изнесува 80,2% во однос на облогот. Генерирани се 10.957 решенија за данок на имот на физички лица, со вкупен облог од 10 815 662 денари, а реализацијата е 11 612 569 денари или изнесува 107,4% во однос на облогот. Според Рашков, по двете основи за данок на имот, вкупната реализација изнесува над 14 милиони денари или близу 101% во однос на облогот. Даночно задолжување во 2015 во однос на 2014 е зголемено за околу 980.000 денари, како последица на воведување на нови даночни обврзници, а реализацијата во однос на 2014 е зголемена за 12%. Во 2015 година, по основ на комунална такса, генерирани се вкупно 2012 решенија, со вкупен облог од 8 979 250 денари. Реализацијата е 6 160 244 денари или изнесува 68,6% во однос на облогот. Добрата реализација на општинските даноци и давачки, кои се директен приход на општината, според Рашков, се должи на навремената достава на решенијата и создавањето даночна дисциплина кај граѓаните. Тоа ќе помогне во реализација на нови капитални инвестиции и создавање подобри услови за живеење. Рашков ги извести жителите на Кочани дека во текот на февруари годинава ќе бидат доставени решенијата за општинските давачки за тековната година.